Днеска, скъп гост. Бугарија очекува пратка вакцини против КОВИД-19, кои директно ги купиле од производителите. Дел ќе донира и на нашата земја. Ово утрово беше одлучено на владината седница во Софија, каде свое обраќање имал и министерот за здравство доктор Венко Филипче. Со оваа одлука во нашата земја вакцини против КОВИД-19 ќе стигнуваат во исто време како и во останатите земји членки на Европската Унија. Министерот во Софија беше на покана на премиерот Бојко Борисов и министерот за здравство Костадин Ангелов. На денешната седница од страна на владата на Република Бугарија се донесе одлука од секоја количина вакцини против КОВИД-19 која што стигнува во Бугарија, една одредена количина да биде наменета за нашите граѓани и тоа да биде во форма на донација. Со ова ние практично стигнуваме до вакцините со истата временска динамика со која стигнуваат и земјите членки на Европската Унија. Бугарија како членка на ЕУ ја имаше таа привилегија да прави директни преговори со повеќе произведувачи. Благодарение на овој пријателски чин, со оваа донација за кратко ќе го почнеме процесот на вакцинација и ќе го олесниме пристапот до вакцините за да може да вакцинираме 60 до 70 одсто од населението, изјави министерот Филипче на социјалната мрежа Facebook. Според информациите од здравствените власти во Бугарија, најпрво во Софија ќе стигне вакцината на Pfizer, потоа на Модерна, па на AstraZeneca. Освен преку донацијата од Бугарија, нашата земја обезбеди и вакцини преку КОВАКС механизмот. Европската Унија за земјите членки обезбеди 400 милиони вакцини и 100 милиони дополнително за земјите кои што не се во Унија. А вакцините може да ги добиваат со посредување на земји членки. Досега таков вид на помош на нашата земја ја понудија Полска и Грција. Нашата земја прави и преговори со произведувачите за директна набавка на вакцини и од нив.